Од шутка преку Идризово до Штип, ваква е затворското патешествие на поранешниот директор на Бирото за јавна безбедност Митко Чавков, осуден за настаните од 27 април. Најпрво тој самиот побарал да биде преместен во Идризово, но во овој затвор не останал долго. Веднаш потоа бил префрлен во Штипскиот затвор, а информацијата за еден ТВ ја потврди директорот на Идризово Боби Мојсовски. Вториот трансфер се случил, вели Мојсовски, поради безбедносни причини, но не прецизираше какви. Вчера утрината, околу 8 часот и 30 минути, Чавков побарал да биде преместен. Од Идризово, на моје барање, дадов предлог до управата за извршување на санкции за негово преместување, поради безбедносни причини. Од управата за извршување на санкции го прифатија мојот предлог, пошто Митко Чавков беше преместен во затворот во Штип. Во Идризово има 1200 затвореници, во Штип има помалку. Поради тоа сметам дека таму ќе биде побезбеден. Сепак станува збор за поранешен функционер. Чавков беше во притворското одделение во затворот Чутка за собраниските настани пред 2 години. Тој беше осуден 18 години затвор за терористичко загрозување на уставниот поредок, односно дека како носител на златната команда тогаш дал наредба за пасивна употреба на полициските сили.